Јас сум алергична на Скопје, односно на воздухот во Скопје. Кивам и кашлам ко идиот, гласот ми е затнат скроз. И пошто ситуацијата со воздухот во Скопје нема абер да се реши, односно сигурно барем не ова зима, пошто за било која мерка што ќе се превземе треба, нели, да поминат неколку месеци за да почне таа да функционира. Затоа јас во ова видео, како фешн инфлуенсерка, ќе ви покажам неколку различни начини како да стилизирате маска за загаден воздух и да изгледате шик и модерно и тренди според последната мода. Ама најважно од сѐ да преживеете зимово. Шала на страна, зимово се гушиме што се гушиме, меѓутоа мислам дека дефинитивно треба да се превземе нешто за до година да се направат некакви промени, затоа што ова не е добро долгорочно за никој од нас. Уствари, ја не сум професионалец, не сум стручна. Од кај знам јас? Може не треба да дишеме, од кај да знам? Шо знам? Вие шо мислите?